Почитувани, поминаа 352 дена, денови исполнети со голема турбуленција, денови со желба за промена. Колку убави, толку лоши, па и магливи денови за Република Македонија. По повод крајот на годината и влегувањето во нејзиниот финиш, ние од Обединети за Македонија сакаме да осврнеме внимание со годишно резиме на севкупната политичка, економска состојба во Република Македонија. 2013 година беше тешка година за нас граѓаните. Се соочивме со класичен политички инцест, креиран од фамилиарниот режим. Инцест кој ја направи Македонија земја број еден по сиромаштија и беда. Потврдено од релевантни светски фактори, земја најмногу задолжена, земја без визија, земја која не е водена кон патот на ЕУ и НАТО. Заостаната не 5 или 10 години, него четири века вратена назад. Во 17-тиот век, векот на барокот, и пред се земја на политички затвореници. Јавно го повикувам господинот Груевски, без разлика што многу, многу ретко, еднаш до два пати овие 8 години владеење добива позитивни критики и веднаш ја активира целата медиумска машинерија и се прави документарен филм кој после преку мегафоните се раскажува со месеци, а напротив, кога добива негативни критики и тие се секојдневни и битни сегменти за македонската иднина, во тој момент Република Македонија како да нема премиер. Обединети за Македонија многу ја респектира децидноста на премиерот кога по медиумите говори дека нема политички затвореници, за разлика од Human Rights Watch, Amnesty International, State Departmentот на САД и други релевантни фактори кои го потврдуваат со своите потпишани месечни и годишни извештаи. Што Република Македонија може да очекува денес? Каде е Република Македонија денес? Република Македонија денес е оаза на криминалот, бедата, гладот, сиромаштијата, корупцијата, недемократијата, земја без човекови права, корумпирано судство, комплетен тоталитарен режим. Обединети за Македонија е партија со лидер, визионер и членови оптимисти кои ја гледаат Македонија денес со визија за поинакво утре, како земја која ќе биде оаза на верата, љубовта, надежта со животот, Македонија соединета, а не разединета, Македонија мултикултурна, Македонија која ќе промени овој режим, една поинаква и поубава Македонија. Обединети за Македонија на сите граѓани подеднакво им ги честита новогодишните празници, исполнети пред се со храна, љубов и топлина во своите домови, посебно на децата без родители и најзагрозените лица, лицата оставени на улица, социјалните случаеви.